Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Анкета на Радио Илинден Мелбурн. Брак со политички неистомисленик. Политиката е тема на која се водат разни дебати, па дури и жестоки расправи. Но замислете домот да го делите со политички ривал или вашиот партнер да е симпатизир на друг политички блок. Дали бракот ќе се претвори во пекол? Нашиот репортер излезе на улица и ги праша минувачите. Да или не за брак со некој кој има спротивни политички убедувања од нивните. Во Македонија секој ден се случуваат чудни работи. Се спојуваат навидум неспојливи нешта и за чудо тоа функционира. Една работа која од самиот почеток предизвикува расправија е политичката припадност. Замислете на што би личел разговор помеѓу припадници симпатизери на двете најголеми политички партии во Македонија. Бидејќи кај нас политиката игра голема улога, ги запрашав граѓаните на Македонија. Дали би стапиле во брак со некој кој има спротивни политички убедувања од вашите? Па тоа е невозможно. Мислам, се убаво, ама не би било можно тој брак да потребе. Така да, жал ми е многу да ама не би било. Нема врска партијата, битно е валјда љубав, пред се. Малку е интересот, малку се засека тие што се со интересот поврзани, иначе пред се љубав. Фала Богу, имам еден. И така, да. Не ми влегол од друг, доста ми е. Да, не ми значи политичка партија, дали ќе биде како ја шо сум или нема без. По се изгледа разумот се уште преовладува. Во моментот кога пред дедо Попе ќе треба да ја ставиме на увид членската книжка за да црквата во нашата секуларна држава даде амин на нашата политичка компатибилност како знак за успешен и долг брак, е тогаш на вистина сме забегале и ќе треба да ги отвориме очите.